Како и секоја година, така и ова. Карате Федерацијата на Македонија ги избира најдобрите во своите редови. Оваа година, ново избор дефинитивно доминираат штипските каратисти. Емил Павлов, освојувачот на Европското злато, е прогласен за најдобар во сениорска конкуренција. Сашко Арсовски е прогласен за најдобар тренер, додека карате клубот Штип е прогласен за најдобар клуб за 2014 година. Наградите и признанијата ќе бидат доделени во сабота.